Зборуваме за канабисот кој на широка врата влезе во земјава за употреба во медицински цели, меѓутоа некаде заглави во парламентот. Една партија го донесе законот за легализација во 2016-тата, тогашната опозиција беше против. Во меѓувреме се сменија работите, па сегашната власт поднесе нов закон со дополнување и измени, па сегашната опозиција е против и така законот е заглавен во парламентот. Гости на оваа тема во студиото се Игор Ангелески, Асоциација за канабис при Стопанската комора на Македонија, и Патриција Ковачевич, адвокат од САД, овластен од Врховниот суд американски за канабис во употреба во медицински цели. Добро дојдовте во студиото на Телма. Добро ве најдовме. Благодариме на поканата. Кажа во најавата, 60-тина фирми во меѓувреме добија лиценци, почнаа да се занимаваат, мислеа дека на брзина ќе направат големи профити и работата застана и се заглави. Так, што е проблемот? Так, проблемот е, значи, на статистика, имаме околу 67 лиценци издадени во Македонија, од кои 34 се активни, 6 лиценци се одземени, се во фаза на одземање, но има голем дел од компаниите кои што во нашата држава имаат поднесено нови лиценци, нови инвеститори кои што во Македонија сакаат да инвестираат баш во делот на канабис. Со цел организирање на домашните компании во делот на медицинскиот канабис и нивен заеднички настап пред институциите, ние формиравме една асоциација во склопот на Стопанската комора на Република Македонија. Таа е најстарата институција, 100 годишна институција во државата. И нашата асоциација главно се бави со поддршка, подобрување на функционирањето генерално на овие компании. Не ми одговоривте, суштинскиот проблем каде е? Зошто е законот заглавен ако државата треба да има бенефит од тоа дека фирмите, тоест вие ќе плаќате 10% данок, нели, од заработката секоја година, ќе го полните буџетот, исто така бенефит за медицински цели, здравствениот аспект е познат и треба се намали и штетноста од употребата на канабис, односно нелегалната употреба се спречи. Така, зошто е заглавена работата? Така, во таа насока, кога се донел законот, се земеле повеќе закони, се претучиле во на едно законско решение, кое што е донесено, рековте, од прошлата власт. Имаше предлог закон прошлата година, 2021 година поднесен. Значи, многу незнаење, многу нејасноти во целокупното постување на законот. Затоа ние како асоциација одлучивме да се консултираме со оние кои што се во таа работа подокажани. Ја поканивме госпоѓата Патриција од Соединените Американски држави како правен експерт во делот на тобако индустријата и во делот на канабис индустријата, да заедно со нашите експерти и нашите институции помогнат во изнаоѓање баш на решение од законските рамки со различни подзаконски акти, со различни правилници кои што ќе овозможат подобра пристапност и подобра употреба на законот на самите компании во самата нивна работа и со самиот извоз, за да може да се извезат тие производи. Да, госпоѓа Патриција Ковачевич од САД, правен и регулаторен експерт за канабис, медицински канабис, одобрени сте, лиценциран од Врховниот суд американски. Дали успеавте да добиете јасна слика зошто работата во Македонија е заглавена? First of all, thank you very much for inviting me here, and I apologize that I cannot answer in your language. Next time, I promise that I will. Let me make a few points. First of all, Northern Macedonia has a huge opportunity once in history to lead the way with a comprehensive cannabis политиките за канабис во едно време кога канабис политиките на светско ниво развиваат темпо, бидејќи владите на целиот свет ги препознаваат бенефитите што канабисот ги носи на општеството, на буџетот, националниот буџет, како и економскиот просперитет на земјата. Тие се многу важни придобивки. И сите политики се застарени на светско ниво.
А тие договори, акти се направени во 60-тите, кога науката не давала подкрепа на... А сега, анализите на науката ги решаваат овие проблеми. Прашањето овде, потребата од една сеопфатна регулација и Македонија треба исто така да склучи билатерални договори со други земји за да создаде пазар за извоз. Проблемот се состои во тоа што нема доволно пазари за готови производи. И затоа треба да направиме чекор назад и да го погледнеме целиот ланец на достава на продажба. Од земјоделскиот сектор се до продажбата на финалниот производ. Треба да ги регулираме сите тие аспекти и елементи, ова мора да оди рака под рака со запрезувањето на легализирањето на канабис. Тоа е всушност проблемот. Работата се заглави на тоа дали тие 67 лиценцирани компании ќе смеат само да го произведуваат во масло од канабис за домашна употреба или ќе може да го извезуваат и рафинира суровиот цвет од ова, да речам, билка со спорен the extract, yes. Да, канабисот не како билка со спорна употреба во Македонија претходно. Прашањето е, имаше критики на сметка на компаниите кои имаат лиценци дека можат да Македонија да живее само од оваа индустрија, дека има толкава перспектива на развој и може да биде од огромен бенефит за државата, до критичарите од другата страна кои предупредуваа дека ако се донесат законите, Македонија може да стане Колумбија во Европа. Тоа е воопшто не е точно. Сушност, зошто Колумбија има проблеми, причината е затоа што нема легална трговија на одредени производи. Погледнете Канада, например. Погледнете одредени републики во Соединените Демократски држави. Оваа година неколку од тие држави легализира и имаме зголемување на консумцијата дано, меѓутоа исто така и се зголеми даночниот принос. Тоа се придон. Затоа мора да ја разгледате регулацијата и либерализацијата како добар чекор. Не е битно дали сте издале 60 или 200 лиценци. Прашањето е како да интегрирате регулативата, не само на локалниот пазар, туку да влезете во партнерство со одредени земји како Германија, кои што ќе, например, многу скоро ќе легализира. Земји како Канада, Соединетите Американски држави, Португалија, вклучувајќи билатерална соработка, која што ќе донесе само придобивки за Северна Македонија. Северна Македонија нема само земјоделски потенцијал, туку има и висококвалифицирана млада работна сила, кои што имаат подкрепа во науката и технологијата, и ова е се типот на работници кои што кои што индустријата ги бара. Јас исто така сум советник во на голема компанија во технологијата индустрија, се разбира технологијата на канабисот. И не можам да ставам доволно силен акцент колку е битно да се има добра правна рамка. Повторно велам за тоа што имавте една која што не функционираше. Ова е добра можност да се создаде нова, гледајќи ги примерите на сите други земји кои што го легализираа канабисот. И водејќи се според идејата дека ниту една него има направено совршен начин. Меѓутоа, Северна Македонија има таква можност да доведе сосема совршена правна рамка. И статистиката ќе покаже дека тоа ќе биде успешно приказано. Но тоа ќе дојде по неколку години. Јас не знам каде ја препознавте вие таа, како рековте, добро подготвена и школувана работна сила, освен плодно земјоделство, плодни услови во земјоделството за производство на канабис. Велите, имам и работна сила која може да се вклучи во оваа индустрија. Не сум сигурен за тоа. Меѓутоа, знам дека голем број европски земји кои имаат по добро правна регулатива и се по организирани правни држави, се уште се во дебата и водат дилеми дали треба да го легализираат канабисот во рекреативни цели или само во медицински цели. Така што прашањето за Македонија е
која се соочува со голема корупција, веројатно знаете за тоа, бидејќи доаѓате од САД, земја која има многу голем проблем со владењето на правото, дали може да си дозволи да влезе толку агресивно во таа индустрија, бидејќи секогаш таа е на работ на една сива зона? Well, that's exactly what we want to do. Тоа е токму она што сакаме да го направиме. Сакаме да тврдиме светлина кон оваа тема, бидејќи ако е легално, ако е транспарентно, ако имате агенција за канабис, каде што се е транспарентно представено и сите лиценци се издаваат преку еден јасен транспарентен процес, тоа е таа рамка за која што зборуваме. Да се осветли. Тоа ќе помогне да се во справувањето со корупцијата и исто така можно. Голема можност. Треба да размислувате за создавање можности. И најважно, од се, има можности да се добијат на еден легален пат, наместо на илегален. They would love to make the same money legally. Nobody wants to earn money legally. Сите луѓе кои што се во индустрија сакаат да заработат на легален пат. Никој не сака нелегално да се стекне со богатство. Така што овие можности да се работи, да се создаде на транспарентна регулатива, всушност значи борба со корупцијата. Се разбира, има и други аспекти кои што треба да бидат развивани. Еден од нив е без друго образованието на носителите на лиценции. Но има толку многу експерти на светско ниво кои што би сакале да донесат оваа експертиза овде. И да се надоврзам на она што го кажате за работната сила. Јас среќавам овде луѓе од Северна Македонија. Кои што да се вратат за да се само Северна Македонија, граѓани овде кои што живеат во Обединетото Кралство во САД и тие би сакале да се вратат, сигурен сум дека би се вратиле. Така, со оглед на тоа што ние македонците важиме за луѓе кои сами не знаеме да си ги решаваме проблемите и најчесто викаме странски експерти да ни помогнат, а знаеме дека овој закон е заглавен токму од политиката. Дали се на агендата предвидени средби со политичките партии за да се обидете да го олесните спорот и конечно тој закон што е заглавен во парламентот треба да влезе во... Да, да. Господја Патриција ќе оствари средби со одредени институции. Денес имаме едно предавање кој што ќе го држи во Стопанската комора со почеток по 13 часот. Со институциите Министерството за здравство, Бирото за лекови, Министерството за земјоделие, Министерство за економија, за финансии, представници се разбира, Царинската управа, МВР и Интерпол, така да господјата ќе предава баш и на една многу сериозна тема, предавањето ќе биде, во делот на спречување на недозволената трговија, стимулирање на економскиот раст и намалување на штетните влијанија на канабис. Интересно, навистина, но со политичките партии не слушнав дека имате агенда, проблемот е таму, веројатно. Проблемот е таму, прво ќе пробаме низ институциите, ќе пробаме со постојниот закон, да видиме со подзаконски акти, со одредени упатства, што можеме да направиме. Знаете, законот е заглавен, ќе потрае тоа, може би, малку подолго. Игор Ангелески, Патриција Ковачевич, ви благодарам за гостувањето во утринската на Телме и за вашите размисли во однос на канабис индустријата во Македонија. Благодарим и на вас.